Ден не ми поминува без шах. Кога, на пример, кога беше карантинот, работев дури и по 8 часа на ден. А генерално, кога сум на училиште, гледам да биде тоа, не знам, 2 до 3 часа, но не секогаш се исполнува, нели, когаш нема да работиме, само ќе одиграм некоја брзопотезна партија на интернет, да речеме. Како помал, некои си, не знам, 7, 8 години, играв со дедо ми и со татко ми, но знаев само како се мрдаат фигурите. И потоа во училиштето каде што учев имаше предмет шах. И мојата наставничка што ми беше од прво до шесто, таа ми ја вроди всушност можеби љубовта. Со неа почнав прво да учам шах. Потоа продолжив во школата на Гамбит Асеко со тренерот Орце Данчевски, интермајстор. Се спремаме, ги гледаме противниците, кој како игра и пробуваме да погодиме во отварањето што и како ќе се одвива партијата, за да можеме да сме подготвени за средишницата, затоа што во шахот има три дела: отварање, средишница и завршница. И генерално подготовката пред партија е за отварањето, за да може да се погоди кој и како што ќе игра. И на тоа ние да смислиме што правиме. А потоа во средишницата и завршницата си играш, нели, од глава. И затоа е важно и дома се тренира, тоа се тренира сепак дома. Сакам да се покажам во најдобро светло, затоа што сепак то таму гледаш до каде си со твоите врсници играш и можеш да видиш до каде си во споредба со другите земји, со другите играчи.